Министерството за економија го објави јавниот повик за доделување на финансиски средства за реализација на проект на здруженијата на потрошувачите. За оваа намена се предвидени вкупно 2 милиони денари од буџетот на ресорното министерство, објави на својот Facebook профил министерот за економија Крешник Бектеши по повод Меѓународниот ден за заштита на правата на потрошувачите, 15 март. Основната цел на нашата политика за заштита на потрошувачите е унапредување и заштитата на правата на потрошувачите преку подобрување на законодавството, подобра информираност и едукација на потрошувачите, советување, едукација и директна финансиска поддршка на невладиниот сектор, здружение за заштита на потрошувачите за подигање на потрошувачката свест, како и култура на националното и локално ниво, напиша министерот Бектеши. Според јавниот повик на веб страницата на Министерството за економија, сите здруженија на потрошувачи имаат рок до 25 март да аплицираат.